Главната преокупација на секоја девојка во летниот период е како да совршен изглед на плажа. Не бевме компетентни сами да даваме совети, па затоа ја имаме најзгодната блондинка кај нас, Маријана Станојковска, која одвои неколку совети како ова лето да имате чоколаден тен, природни ногти, здрава и негувана коса и модерен костим за капење. Тип-топ скоцкана, ја извадивме од сред работен ангажман во друштво на незината нова пријателка, Луна. Оха, да, сака Луна да зборува. Ја се надам дека ќе биде мирна. Сончевите зраци знаат да бидат и опасни, па еве што советува Маријана. Еве, ние жените сакаме, тоа девојките сакаме да имаме убав сончев тен и да се вратиме од одмор со убава чоколадна нијанса, чоколадна боја, но... Не треба да забораваме дека треба да бидеме внимателни кога се сончевите зраци во прашање и да внимаваме во кој период од денот се сончаме. И тука се поставува прашањето. Е, сега, прашање е како да се сончаме здраво, а притоа да добиеме убава нијанс. Она што таа го консумира звучи сладко. Има еден напиток кој што е богат со бета-каротен и кој на вистина ја топло го препорачувам на сите девојки. Треба да се практикува 10 дена пред да се замине на одмор. Значи, во блендер се става еден морков, се става една праска, една кришка диња и едно јабоко. Сето тоа се микса и се прави супер свеж цеден сок, многу вкусен. Се пие наутро во период од 10 дена, во тој период се практикуваат повеќе свежи салати кои што изобилуваат со морков. Благодарение на аксесуарите, на плажа може да изгледате модерно, а притоа заштитено. Да, редовно ја кратам косата, онака по сантим 2, затоа што сакам да имам долга коса. Никогаш не сум експериментирала во последниве неколку години со да направам некоја драстична промена кога е косата во прашање. Ништо, сега баш и добро што можеме да користиме разни асесоари од типот на марами, шишири, капи, да ја заштитиме косата од сонцето. Домашен третман за коса по враќање од одмор. Убаво е откако ќе се вратиме од одмор, она што јас го применувам, значи два пати во неделата ставам бадемово и чичково масло на целата коса. Оставам тоа да одстои час, два, па може и три, или зависно со тоа кој колку време слободно има. И верувајте дека косата ќе ви биде благодарна, а инаку тие се масла кои што може да се најдат секаде во сите можни аптеки, така да лесно достапни се за секој. Еднобојни и летни бои се на палетата за тоа како ќе изгледаат ногтите ова лето на Маријана. За ногти ништо, гел лак, оној гел. Не носам такви вештачки ногти, не ставам. Стварно го избегнувам тоа, но ете ги одржавам со оној гел лак, секогаш во некоја дречава убава нијанса и баш онака летна боја. Која дестинација ја има ова лето на ум? Па не знам уште, не сум размислувала. Секако дека ќе тркнам до Грција, затоа што ми е многу блиску и поради тоа што имам доста ангажмани, па можам да си приуштам неколку дена во Грција, па неколку дена овде, да комбинирам. Се уште не се знае, во август може би ќе заминам негдека, но се уште не знам. И најважното, костимот за капење. Обавезно дводелен, за да се сончаме подобро. Така да сакам оваа година да си купам жолт костим за капење и некоја таква, некоја интересна шарена нијанса, не знам, не шарен дезен, тоест, така да ќе видам. Имам доста костими кои што не сум ги ни носела, искрено да признам, али ќе направам некоја добра комбинација за ова лето, нешто ново. Ќе се подновам во тој дел. Се надеваме дека дел од овие совети ќе се најдат на вашата агенда и ќе ги примените, и ќе ги почувствувате благодетите на истите. Летото е создадено за уживање, па искористете го. Панк музичкиот стил го негуваше додека беше дел од редовите на Хикси како активен член, а денес соло саксофонист. На учениците во музичкото училиште во Охрид им е редовен професор по музичко. Резиденцијата Скопје си ја заменив со домашната резиденција,
почнав да работам во образование. Таскал сум професор по музичко и едноставно немаше веќе преголема жртва и ризик е беше ако патувам на секој за проби и за настапи. Горан Папас, музичарот со кого се поврзуваат преработки на песни, но и кој прави одличен спој на инструментална музика со вокал. Јас си приказнава своја сомасевски, нели кога почнавме да работиме, се почнавме сами, ама после прва се работка со Диран Тавитјан, па со Тони Зен и после сфатив дека може да е подобро да ги терам така до крај на албум, нели, дури да го спакувам тој фамозен мој албум. Со Нина пред 4 месеци ја пуштивме во етер Never Fall in Love, која што се вртеше по радиостаниците. Не знам дали по мене успешно или неуспешно, стварно не сум ни компетентен да кажам. По неколку соработки, Ти си насекаде е најсвежото од Папас, кое звучи и изгледа вака. Песната испана многу убава, многу едноставна, многу убава песна. Баш летен ритам, летна мелодија, лесна, запамтлива, текстот е краток, јасен, сладок. А еве и која е девојката која го пее вокалот? Девојката која што ми гостува на ова нумера е Кали. Кали е псевдонимот, иначе се вика Калина Белковска. Така комерцијално не е премногу афирмирана како пејач. Девојката соработува со многу проекти, еден од проектите е проектот на Гиш, беше сега на Евровизија со Калиопи, че има страшни квалитетни вокални способности за без разлика за кој жанр се работи, значи девојката пее. Прит го одбра за тоа што си од таму или? Вокал патриот да ти кажам право и да зашто да ми на време и на пари и да не шетаме многу со башка и да не ја загадуваме околината. Така, и сега среќа моја е дека Охрид како Охрид нели има вистина природни убавини, што и да нас снимиш е убав. Има убави бои. Првата локација избравме во локалитетот Свети Наум, кај локалот Куба Либре, бидејќи тука се гледа најубаво изворите и боите се стварно многу убави. Имавме и во екипата имавме човек кој што леташе со дрон, сними многу интересни кадри, ке видат и гледачите. Втората локација беше во стариот дел на Охрид. Се снимаше цел ден, значи од сабајле до вечер. Соработката со Нина Јанева беше отпејана на англиски јазик. Зошто оваа реализација? Бе, пуста надеж, сакаме сите во Македонија малце да не разберат и надвор. Имаме проблемни артистите во Македонија. Јас и без разлика што сум инструменталист, ве употребувам нели текстови во песните. Проблем е јазичната бариера. Поентата со англискиот јазик, освен што ќе те разберат и другите, тоа што има по лесно служлив јазик за да напишеш текст и подобро се лепи на ритамот, на слоговите, на имат многу едносложни зборови. Новата песна е само уште едно парче од мозаикот музички албум. Вели работи на тоа поле. И очигледно е, Ти си насекаде го потврдува тоа.